Тоа е, некој ќе летни ќе се одмори, некој ќе летни ќе се распушти, или ќе се распусти, или скроз ќе се испусти, не може да знае. Битно како стоплува времето, така му зоврива и крвта на луѓето. Тука одма почнуваат да се раслекват цигешко, брат. И зато се почесто можеме да видиме луѓе по рамбовки или без ништо, само шорцот на него клан. Изваен мео напред, мислиш последно, лечка варена гума обавезно. Пошто таа е една, ја купваш и цел веќе, а не ковие што ги купват жените. По секој град различно име што има. Негде се индијанки, негде апостолки. Јако апостоловски апостолки не ги викам. Негде се амазонки, негде што сакаш се, брат. Знаеш за кој зборувам? Оние палецо што го разделват вака. Како неприкладна женска гаќа. Што на никој не му се удобни, ама изгорени се луѓето ино. Прво се откачват, да би поноси ги малце одмаѓе почнат од оздола се откачват, колку сака нека се скапа. Друго те јадат, отстрана те јадат кај палецо таму изме пепел ти ги прат нозет. Ако не дај Боже чорап клајш навлечка што јас не препорачувам, ама има луѓе изгорени се чорапи навлечкано. На таква влечка не можеш ни да го клајш. Ти ги собира чорапите меѓу палецо и тој до него. Виш па можда затоа и ги поштоват луѓето, пошто ти да сакаш не можеш да носиш чорап на таква влечка, ама добро. Муабето ми беше сите во полнек се спремат за каде? Да на летни одмори, а ние бога ми се спремаме за вториот ден. Ајде да те пуштај шпица и одиме. За минатата епизода правевме муабет за тоа како се спремат луѓето за одмор, како возрастните се спремат и како помладите се спремат. И тука уствари ја направивме главната поделба на летни одмори, а тоа е на како летуваат старите и како летуваат младите. И утврдивме дека главната разлика е дека возрастните не ќат многу да се замарат, сакат да одат негде кај што одат и да одморат, пошто одморот буквално му треба како одмор, а на младите пошто се млади нормално, пошто уште имат живци, нерви и така натаму, не му е битно да седнат и да седат негде, го не то сакат да одат негде, да шетат, да гледат рам. И зато помладите се секогаш изгорени доат на нови места, да видат нови места, нови искуства да доживеат и така натаму. А повозрастните без разлика дали биле на многу места или не биле на ич, не ќе ич да се замарат, сакат додат и да одморат глата. И се верувале или не, истото тоа важи и ако направиме на паралела меѓу што сакат мажите за одмор и што сакат жените за одмор. Пошто мажите исто како повозрастните луѓе кога ќе одат на одмор сакат додат на одмор. Сака да седни, плажата да е тука негде во близина, да јади, да пие, да се искапи кога ќе сака да одмор. Да не мора се замара ни со возила, ни со работа, ни кај било, шо било, ни со мапи, со ништо. Јарно, ама Господ го направил овој свет и кога го правил си рекол, знај шо, почнувајќи од магнето до се натаму ќе направам спротивните работи да се привлекат. Пошто ако се привлекват само истите, многу ќе се групират луѓе. Пака црно и бело контра, па плюс минус ватре. Е така и жените се привлекват со мажите, а се скроз контра во многу работи. Пошто ако мажите кога ќе од на одмор сакат да одморат, жените сакат се да видат. Оти ќе речиш, ти нив природно му е се да ги интересира. Од минато до сегашност, до иднина до се. Се ги речиш од кај знам. Знам бебате, оти 90% од археолозите се жени. Ти жените се изгорени да копат море во минато, во иднина, во све. Мажите едноставно не ги интересира толку многу. Нормално со честни исклучоци. И зато секојаш кога ќе одат машко и женско на одмор, без разлика дали дечко и девојка, дали маж и жена, дали што да. Мажот стално сака да одмори, жената стално сака да одат негде да видат. За на пример плажата ви е пред носот. Не ви е пред носот и мажот сакал, пред носовиот и жената сакала на таа плажа да седи, погледот да му биде на таа плажа. Таа има одбрано све, таа има најдено све, тој има само платено евентуално. Што значи погледот ви е, плажата ви е тука, целата е ваша. Вториот ден там. Значи најдов на плажа, многу е убав. Мора да. Не е многу далеку, значи овде вели со автобус дека е 3,5 сати 4, ние со колата за сат и пол сме там. Тоа е таа женска математика. За ти ќе му речиш, море, еве сме на плажа, сме ти ја бираше плажата, оти не од брата плажата. Тука ти е пред носо, уште те боли глата од авионот, уште од пато што си го возел, мака ти е, ме сваќаш, не можеш да тргниш одма шета. Ама знаеш како? Кој те прашва бе, те прашва некој? Те идиш одмор. Ако сакаш да си поминиш убаво на одмор, треба женската или жената си помини убаво на одмор, иначе извини вака што ги ти рече, ама нема баш убаво да си помини. Пошто како што знае жена да ти го направи и да ти го расипи расположението, никој друг не знае. А па од друга страна, ако ти прифатиш дојде на та плажата кај што ќе возиш 4 сати, ти сакал или не ќе, пошто ќе се погоди некој планински предел за возење, ќе се погоди тој автобусот што ти спомнуваш оди 4 сати и не ќе можеш да го помини. Ти битно уживај, ти шо има, шо не е проблем. И ако ојте таму да знаеш дека во следните колку и да сте дена дека ќе ојте уште на 10 места, па ти нагла намести се го сака. А пак ќе речам, не е џабе емисијата крстен. Пошто кој те праша така? И се до душа како луѓето стануваат се повозрасни, како си врват годините, почнува и жените да ги мрзи многу да одат по плажи наваму натаму, сакат тука да видат. Арно, ама то не зачека пак мајка ти нема го тера татко ти дојде
дојте овде онде. По нај ресторан дојме онде да видиме шо има, море овде шо има да видиме. Може нема дојте на некоја плажа 2 сати онам. Ама тука има се да видите, па шо сака нека. Ако не ме верваш, примети и кој ќе ојте на одмор мајка ти татко. Цело време го буца нешто. Ајде одиме онде да видиме онај замок кој шо. Време за маре кој за маре. Аман па ти како се имаш направено ни вода ни киселина. Порано Шубо ќе ти рече дојмено на плажа да онаму џенем, одма станваш одеш. Ти порано друго виш. Порано ти имаше пока енергија за нешто глада те боли но. Ѓубре. Да може нема овој да биде муабет, ама примети ќе види. Се има и такви родители што се неуморни, што одат сегде цело време. Значи дека работата е за мерак. Се не е дека и мажите не ќе да прошетат кои се помлади особено, ама за да сакат да шетат треба да се без женски, да се друштво. Мажи сигурно ќе шетат, пошто нормално треба да си најдат чупиња, треба да си најдат занимација, треба да си го направат одморот да биде нешто за раскажување. Ама го сојдени со женска или со женски многу не ќе да шетат, пошто на мажо не му треба многу во веко. Битно му е да е најаден, напиен и да е сакан. И ако му е тука јадењето и пиењето и љубовта, ништо поќе не му треба. Ќе си се излежават таму со љубовта и убајнаќе му. Јарно, ма затоа жените без разлика дали се во врска или се со другарки, тие сакат да прошетат. Пошто сте ојдени негде така да го искористите, го видите нешто, и тоа е логично. Пример си ошол во некоја држава негде, са глупо е само плажата да видиш, така треба да видиш и други работи. И јас комплетно разбирам. Само да не е после многу шетање, боли ме рука, боли ме нога, глава ме боли така натаму. И затоа повозрастните, особено мажите, кога ќе стигнат некоја возраст која се фамилиарни така натаму, сакат да си одат на едно место што си го знам. Пошто кога ќе одиш на ново место, сигурно ќе има нешто женати што нема видено и ќе треба го види. Вака си ојте на истото место, се е видено веќе милиарда пати, и среќавате истите луѓе, ојте на истите места, знаете и јадењето кај убаво и кај не чини. Значи рајадва е се исто така интересен феномен, што за разлика од луѓето во светот што сакат да одат негде да запознават нови култури, нови луѓе и така натаму. Луѓето на Балканот не ќе многу не ги интересира запознавање луѓе, други култури, јазици и така натаму, особено ако не знаат јазик. То нешто не ги интересира, туку има луѓе што инсистираат да бидат во близина на други луѓе од Балкано или од одредени земји, за да можат муавет да си врзват, ме сваѓа, да има со кој да зборна. Дури и таму кај што одиш на одмор ќе гледаш луѓето што живеат таму веќе да го знаат јазикот малце од малце, да можеш муавет да си правиш. Пошто ти на пример грчки или албански седниш да научиш, нема научиш. Ќе научиш по некој збор и тоа е. Ќе чекаш тие да поднаучат некој збор пошто му идат многу туристи, за да можеш да го отепаш муавет. И затоа ако одиш во поблиските места до нашите граници, одиш мислиш одиш во странство, ствари сите попат ти зборат македонски, српски, гледаш регистрации наши, среќаваш на шилуе. Цела Македонија од тука таму преселена. И има луѓе што уживаат во тоа. Има луѓе што не ќе да видат друг. Да не речам поголем број од возрастните така сака. Да не е далеку, да нема многу пат, да може да се разбери таму и толку. Са добро, да бидеме фер, има луѓе што патуваат најблиску можно и кај што може да се разберат, оти покрај тоа што не знаат јазик, финансиската состојба така му дозволи. Макар што денешно време рековме минатата емисија, авионските карти поевтини се од горивото и од автобусот што ќе платиш дојшне. А бога ми цените по маркети веќе одамна се изедначени, па дури и поевтини некаде од кај. Са по ресторани може да поскапо ќе, па не мораш да еш по ресторан. Нека јадат таму богато друштво. Отишо дома по ресторани јади? Не јади. Ќе си земиш од маркетчето и си направиш што сакаш, рајат глад. Тоа уствари поентата на одморите, да ти биде рајат глад, а не дојдеш таму и да се замараш слика од кај кеклам, кај кеадам, да се пофалам со ова, да се поралаве те си ја душата шови. Знам дека живееме во општество кај што многу е битно што ќе мисли народот, ама ич не. Во реалноста ич не е битно што мисли народ. Битно е тебе да ти е рајат глад. А никогаш нема да ти биде рајат ако цело време размислуваш што мисли народ. Така што ако ти е рајат глата да одиш негде, кај што иш секоја година и да си носиш јадење, пиење што сакаш да си прави и да се разбираш со сите и така натаму, да си одиш брат. Ако ти е рајат па да одиш на место кај што нема наши луѓе, макар што то скоро и да не постои, и да се тргнеш од се живо, тоа така треба да си прави. Пошто на крајот на денот рајатот со ниедни пари не се плаќа. И замека на таа нота ќе завршиме ова епизода, за да остане нешто кажи ми во третиот дел, така. Така. Фала ви многу за вниманието. Поздрав, имајте убав ден.